Да, тоа е тој наш препознатлив джингл, шарен джингл, утринска на Тилма. Продолжуваме понатаму со прекрасни гости и со прекрасни теми. Искрено, на моје големо задоволство, го имаме човекот кој што во моментов е директор на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Човек кој што мислам дека многу добро ќе знае да си работи својата работа и секако ќе го испромовираме туризмот, македонскиот туризам и надвор од Македонија и баш онака како што треба. Александар Дунев ни е во нашето студио. Александар, здраво. Здраво. Хвала на поканата. Таман работа, задоволството е дефинитивно наше. Се случува промоција на македонскиот туризам. Кој е начинот кој што вие лично го бирате да го испромовираме македонскиот туризам? Па како една од активностите на агенцијата, прва е промоција, нели поддршката, мислам дека промоцијата следува после она што ние треба внатрешно да го направиме и да го промениме, затоа што моментално како стоат работите, иако бројките покажуваат дека е успешно и е, имаме повеќе туристи, од година во година, меѓутоа начинот на кој што сега тоа се развива не е одржлив до сега. Пристапот кој што се јас и лично го наметнувам и мислам дека треба така да водиме, дека преку еден инклузивен процес, каде што сите чинители од стопанството, значи и агенциите, и туристичките работници, и хотелиерите, и граѓанските организации, ќе се вклучат во едно стратешко планирање на што значи туризмот во Македонија и како тој треба да се развива понатаму. Мислам, јас имам мои ставови, меѓутоа тие се исто лично мои. И сакам да ги споделам, некои ги пробувам да ги аргументирам зашто така мислам, меѓутоа туризмот треба да се развива bottom up, значи од доле нагоре. Не треба ние да креираме нешто што немаме. Значи треба да имаме доволно стручни луѓе, треба да послушаме што има да ни кажат, доволно искусни луѓе. И на крајот на кажете со ресурсите кои што веќе постојат и ги имаме. Да. Ето, така. После доаѓа моментот на промоција, кој што за разлика од досега, во наредниот период и наредната година, агенцијата ќе има и активности внатре во Македонија. Значи, што значи тоа? Дека ние треба да го подигнеме, да подигнеме свеста на луѓето за што значи туризам во Македонија, какви форми на туризам ние треба да развиваме, така, и како тоа најдобро да го правиме. Тука вашата улога како медиум исто така е многу голема, затоа што тоа треба заеднички да го работиме и е многу битно, затоа што не е, знаете, туризмот не е само хотел или не е само туристичка агенција. Сме сите ние. Туристите кои доаѓаат тука, таа и домакините, и луѓето кои што живеат. Само они ќе преспеат во хотел, ама кога ти искочи надвор се сретнува со сите, енергијата е разменета, чувствува што се случува на улица, како живеат луѓето. Мислам, тоа е туризмот. А кој вид на туризам воедно и најмногу можеме да го понудиме како држава, како земја? Вака, за луѓе кои што доаѓаат од туристичкиот сектор, како јас, од предходно беа многу очигледни се каков тип на туризам треба да развија, меѓутоа сега го имаме тоа и со статистички, значи прв пат еден проект на Светска банка, кој што е активен моментално, проект за локална и регионална конкурентност, направи една многу добро истражување. За прв пат ние како дестинација за прв пат се имаме податоци за која е побарувачката за Македонија. Значи каков тип на туризам Точно, ние треба да развиваме. Треба да го знаеме. Да, конечно, така, после тоа години. Да. Многу се очигледни тие податоци. Ние треба да развиваме туризам кој што е автентичен. Треба да развиваме алтернативни форми на туризам. Тоа што Македонија го има како дестинација е природа, недопрена природа, култура, историја, тоа ние треба да го развиваме. Охрид е одличен, меѓутоа не е само Охрид. Не е само Охрид. Да, значи ние треба и Охрид да го искористиме како дестинација, да развиваме на подруг начин. Значи, верувате, ние немаме море и немаме, не знам, километри и километри на крајбрежни плажи, каде што ние може да развиваме, не знам, хотели, не знам какво. Ние го имаме Охрид. Охрид како место, ние не треба да развиваме масовен туризам, за да биде Охрид е посебен самиот кој што е. Апсолутно. Да. И треба ние да привлекуваме едуцирани туристи кои што ќе платат
и квалитетно ќе го посетат местото, значи они се повредни за, за економијата локална. Знаете, има едни статистики кои што на светско ниво викаат дека начинот на кој што патува еден турист од овие масовни туристи, масовен туризам што ги викаме, дека во локалната економија остануваат 10 до 15% од парите кои што ги трошат. Так. А за овие форми на алтернативен туризам што ние треба да ги развиваме, пошто тие се потенцијалите кои што ги имаме, високи 75% од парите и начинот на кој што ги трошат остануваат во локалната економија и тоа до најмалите чинители, значи кај бабата која што меси баница, во некој да, што е многу битно, да, автентичен смештај во некое село. Ние тоа треба да го да, развиваме. Да имаат бенефит и оние најмали да. Ситни инстанции. А не така. Само и тука се промените кои што ние треба да ги направиме и внатрешно за како го развиваме тој туризам, значи стратешки како дестинација, тоа е destination management класи. И во промотивниот аспект, и во аспектот на законските, за легислативите, кои што треба да се насочат во тоа ние што треба да поддржуваме. Колку е тешко, Александар, во едно вакво обштество да може да се пробутка овој систем кој што вие сакате во моментов да функционира? Односно, колку може да стигне ова до оние повисоки инстанции, институции и слично, за да има слух и за да има разбирање и за овој алтернативен туризам, односно воопшто за туризмот во Македонија? Одлично прашање. Да. Па вака, малце ќе направам, значи до сега некако туризмот многу беше маргинализиран кај нас како држава. Односно оставен сам на себе. Сам на себе да оди и да се развива како што се развива. Значи, туризмот како сектор и како начин за подобрување на економијата во земјите во развој, како што е Македонија, е на прво место сегде во свет. Зашто? Затоа што ги вработува младите. Ние знаеме дека до 30 години имаме повеќе од 50% невработеност кај младите. Остануваат во местата од каде што доаја, значи миграцијата се намалува драстично. И дава едно чувство, ако вистина, ако се развива правилно, дава едно чувство на цел, кој што во денешно време е многу тешко да ја имате, да ја има човек, затоа што посебно во руралните средини, кои што ние ги имаме, кои што ги имаме многу, знаеме колкаво оцелување има таму. Е сега, тоа што јас сум на оваа позиција и избра човек како мене ми дава голема надеж дека и има, гледам и по начините на кои што владата моментално ги решава проблемите, дека они имаат слух за каков е начинот и како треба да се Браво. Третира туризмот, што мене многу ме радува. Абсолютно. Затоа што туризмот има ефект на сите гранки во општеството, значи све и културата, и транспортот, и економијата, све се развива ако туризмот се развива. Меѓутоа, така и треба да се третира. Треба пристапот да биде холистички. Значи, не можеме ние туризмот како до сега да го третираме како проект што го вадиме од фиока еднаш кој 3 месеци, да видиме нешто дали функционира и го враќаме до следната година. Така значи, треба на дневно ниво, како сектор, да биде равноправен со сите останати. Само така можеме да го решиме. И нормално е комуникацијата од централно до локално ниво, затоа што локално општините се многу голем фактор во тоа што и како се развива туризмот. Така да, јас сум многу голем оптимист, затоа што не е тоа што го разговараме, не е тоа што го гледам, затоа што гледам дека моментално се решаваат и ќе се решаваат проблеми кои што се настанати, затоа што ние бевме во еден многу лош период предходно. И мора да прифатиме дека тоа е процес, не може преку вечер едно да се смени све. Да. Меѓутоа, трнати сме, еве, тој инклузивен процес и ние како агенција го отворивме према сите туристички работници, значи во подготовка е програмата за 2018 детална како година. Ние сакаме да слушнеме од сите стопански комари, од граѓански сдруженија, со кои се соочуваат, како можеме да ги така. Вклучивме сите донаторски организации кои што се функционираат кај нас и кои што сериозно работат на оваа проблематика. Значи, сакаме во еден инклузивен процес да донесеме една стратегија која што ќе биде
од значење за Македонија, во кој правец Македонија треба да го развива туризмот и понатаму. Затоа што, например, и легислативните промени кај нас, значи субвенционирањето како мерка за помош е многу злоупотребена до сега. И затоа, мислам, треба да има една јавна дебата да видиме ние за што и како ги даваме тие субвенции. Тоа е исто жестока тема сега во медиумите, затоа што поголемиот дел од буџетот на агенцијата се дава за субвенции кои што не, според мене, јас лично мислам дека не се правилно насочени. Ако меѓутоа тоа треба да го продискутираме повеќе луѓе, треба професионал. Не еден фактор, овде туку се повеќе фактори. Така да ја мислам дека доста не беше во нашето општество one man show. Дефинитивно. Значи треба да вклучиме. Промените беа повеќе од потребни. Треба така отворено да ги согледаме, да ги посочиме проблемите, затоа што тоа е единствен начин на кој што може да ги решиме. Неодамна бевте и во Јапонија, доколку не се лажам, каде што се представи македонскиот туризам. Ме интересира како на дворешниот свет, зборувам за нели надвор од границите на Македонија, го прифаќа македонскиот туризам. Слушнала ли за Македонија? Знаат ли што нуди Македонија? Имаат ли некакви очекувања предходни или се запрепастени од моментот дека и во Македонија значи има језеро, може да пливаме, можеме да јаваме на конј, можеме да правиме било што? Видете, Македонија и како држава и како регион Балканов, значи многу влегува во трендовите кои што се развиваат во туризмот во последниве 10-15 години, во светски рамки. Супер. Значи, може би приметувате кај нас, луѓето повеќе сакаат активен одмор, да иде да вози точак, така пред да се испружи на плажа или пред да иде нешто да јаде, да лета, да скокне параглайдинг, да скија, да планинари, да прави некаква, да има некаква активност. Значи, дури да е лайт хайкинг, до дегустацијата за вино, саат време, два саати ќе пропешачиме во природа, па после ќе уживаме во ручекот со убаво локално вино и слично. Значи, тоа се приметува и кај нас, а трендовите на светско ниво се уште поголеми. Значи, овој тип на туризам го нарекуваат нели екотуризам, аутентик туризам, адвенчер туризам, има повеќе форми, дискутабилни се сите, во принцип тоа е еден одржлив начин на развивање на туризам, односно тоа што дестинацијата има природно да го понуди. Расте со 65% на годишно ниво во споредба со мејнстрим туризмот кој што е само 4% на годишно ниво. Сега, значи, ние влагаме како држава во најјаките трендови кои што се моментално во светскиот туризам и ние сега тоа треба да го искористиме најдобро што можеме. Начинот на кој што ние настапуваме, например, на европскиот пазар, веќе не знаат, затоа што сме поблиску нормално, меѓутоа имаме уште многу да развиваме тука и таму може знаете може промоцијата да биде B2C, значи бизнес ту кастомер дури и директно. Значи полесно и за приватниот сектор да се обрати до нив преку ние присуствуваме на сајм, имаме маркетинг кампањи многу мали, меѓутоа тоа што буџетот дозволува, се надеваме понатаму дека тоа ќе се зголеми затоа што потребата е голема. Меѓутоа, на овие Far East Markets, како што е Јапонија, во Токио, Експо, во што го спомнавте сега, и во прекоокеанските земји, значи, ние сме интересни како регион. Значи, ние не можеме како Македонија да се промовираме, затоа што никој не би патувал толкав пат да помине само за Македонија. И ние тука треба малце повеќе регионално да се организираме. Бевме на Токио, во Токио, на Токио Експо, кој што е голем сајм. И морам да кажам дека тоа беше организирано и поддржано од JICA, тоа организација која што во принцип дојде и кажа: дечки од регионот, вие треба да се организирате многу подобро. Ајде ние да ви помогнеме како да го направите тоа за да се појавиме таму, затоа што таму треба како регион да идете. Значи они помогна, бевме Македонија, Албанија, Србија, Црна Гора и Босна. Што за мене е одлично. Абсолютно. Меѓутоа, јас сакам да кажам дека ние тоа можеме сами да го направиме. Така да една од стратегиите и на Македонија е во понатамошниот период, да ја зголеми таа соработка меѓу државите со кои што сме ние соседи, за подобро да се презентираме на овие пазари. Така. Бидејќи сме веќе да кратки со времето, тука некаде би завршиле, само на кратко за плановите од 2018 година или она што би следувало.
Па, помог... Ако е возможно, на кратко. На кратко. Значи, сега работиме на детална програма, процесот е отворен, има работни групи, работат со различни чинители од туризмот во Македонија. Планираме еден ребрендинг на Macedonia Timeless, пошто Macedonia Timeless како бренд не е туристички бренд, наметнат е од влада уште пред 11 години. Си имал свој high points и слично, меѓутоа нас не треба еден сериозен туристички бренд кој што со аналитика ќе настапиме и со конкретна комуникациона стратегија како ќе го развиваме понатаму. Така да тоа е во планот на агенцијата во првата половина од наредната година да ги зголемиме проектите за поддршка, затоа што многу е битно локално да се поддржат тие начинот на кој што ние го развиваме туризмот. И се надевам дека ќе бидеме сите отворени на еден процес каде што ќе треба и законските рамки и законите да ги промениме во насоката во која што ние ќе го развиваме туризмот. Значи 2018 година е многу битна за ние стратешки да може да се насочи каде треба да го развиваме и нели со стратегијава која што ја правиме да биде 4-5 години стратегија во однос на туризмот да можеме да влеземе во 2019 каде што веќе поактивно тоа ќе го развиваме. Голема благодарност што бевте дел од Утринска на Тилма. Секогаш е прекрасно да се слушнат вакви убави разговори, особено кога станува збор за нашата Македонија и за промовирање на туризмот. Ние продолжуваме понатаму со содржините